веб страницата Home Security Heroes, може да внесете лозинка и да добиете процена колко време би било потребно на вещачката интелигенция за да я пробие. Сепак, не се препорачува внесување лозинки кои навистина ги користите во вашиот секојдневен живот. Користејки вештачка интелигенција. Група истражувачи пробиле лозинки кои се состојат од 4 до 7 знаци веднаш или за само неколку минути. Дури и кога имале комбинација од броеви, големи и мали букви и символи. Истражувачите заклучиле дека нивниот софтвер Паскан, кој работи со вештачка интелигенција, може да пробие 51% од едноставните лозинки за само една минута. Сепак, софтверот не бил толку ефикасен со долгите лозинки. За пробивање лозинка која се состои од 18 знаци, од кои сите се броеви, би биле потребни најмалку 10 месеци. За пробивање лозинка од 18 знаци со броеви, големи и мали букви и символи би биле потребни 6 квинтилиони години. Некои експерти за сајбербезбедност се загрижени. Додека други сметаат дека денешните генератори на лозинки се напредни и дека вештачката интелигенција нема шанси во пробивање на добрите лозинки. Заклучок. Затоа внимавајте каде и како внесувате лозинки и какви лозинки користите.